Заврши и седмото издание на манифестацијата Каменичко културно лето, токму на Денот на општината, со настап на мјузиклот Коштана и беспрекорен перформанс од балканската ѕвезда Лепа Брена во придружба со нејзиниот бенд. Со безвременските хитови кои се пеат и така ќе остане уште долго време во иднина, успеа да собере над 20.000 фанови од државата и соседството. Најбројни беа Бугарите кои со организиран превоз допатуваа токму во Каменица за ова случување. Македонија, добро вечер! Jeste li spremni da večeras pevamo i zabavljamo se svi zajedno u jedan glas? Домаќинот на фестивалот е личност со скромно детство поминато во Каменица. Она што многу можам да го забележам, а и го констатирам во она што вечерва го кажав, дека забележувам многу млади луѓе, многу весели, насмеани лица, многу повеќе родени бебиња, што ми е драго, што значи дека Каменица живее. Лепа Брена го сруши досегашниот рекорд на посетеност на овој фестивал и останува да се види дали тоа ќе продолжи на идниве изданија на Каменичкото културно лето.